Радовиш и Сандански од Бугарија со заеднички мерки ќе се борат против елементарните непогоди. Целта е превенција и намалување на последиците од евентуалните катастрофи, пред сѐ поплавите, кои во последните 20-тина години се честа појава во овој регион. Еден од главните зафати на проектот е уредување на дел од коритото на реката Сушица, која само во последните десетина години се има излеано три пати, а во 2009 однесе и еден човечки живот. Со проектот е планирано регулација на околу 630 метри од речното корито на реката Сушица. Од општина Радовиш сметаат дека овие зафати ќе значат многу, не само за нивната општина, туку и за целиот струмички регион, во кој се сливаат надојдените води. Проектот ќе се реализира во наредните две години. Еден дел од активностите е насочување кон подигање на свеста на климатските промени и последиците од нив. Проектот е финансиран од Европската Унија преку ИПА програмата за прекогранична соработка помеѓу Бугарија и Македонија. Проектот е вреден близу 588.000 евра. Со овој дел од околу 192.000 евра учествува и општина Радовиш. Вкупната вредност на проектот изнесува 587.930 евра, од кои кофинансирањето од општина Радовиш изнесува 191.000 евра, а останатите средства се обезбедени од Европската Унија и Министерството за локална самоуправа на Република Македонија.